Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Став, која што се емитува во својот редовен термин. Вечерва ќе говориме за тоа каде е Македонија во својот однос со светот, а за тоа најдобар соговорник секако ни е министерот за надворешни работи, господинот Никола Поповски. Добро вечер. Добро вечер и добре дојдовте во нашата телевизија. Би сакала разговорот да го започнеме со тоа, минатата недела имавте баш интензивна дипломатска активност, ја посетивте Москва, Брисел и Минхен, се сретнавте со многу своји колеги. Каква е перцепцијата сега на вашите колеги во однос на Македонија? Ги исполни сите услови на се уште остануваме практично во чекалницата на Европската унија па и на НАТО? Се разбира, зависно од дестинацијата имавме и различни типови на разговори, дел фокусирани на економска соработка, дел се разбира во делот на политичките перспективи. Надворешната политика секогаш ја поврзуваме со Европската унија и НАТО алијансата во прва линија. Што се однесува до перцепцијата која постои надвор, мислам дека за многумина е јасно дека Република Македонија во подолг временски период има исполнето критериуми за да биде дел од Северноатлантската алијанса, во одбранбениот дел и од Европската унија во се она што значи европски интеграцијски процеси и примена на европски стандарди. Мислам дека подобро искристализирана сликата бидејќи сме една од ретките земји во Европа која на, да речеме, разумно ниво се справува со онаа економска криза која во многу земји од Европската унија е навистина премногу сериозна. Не треба многу далеку да погледнеме, доволно е на југот да видиме или она што се случува во Шпанија, да сватиме дека се работи за една сериозна економска траума на европскиот континент. Во Република Македонија ние се соочуваме со нашите предизвици, но се обидуваме на секој од овие разговори, на секој од овие контакти да ги афирмираме оние клучни придобивки зошто Република Македонија би требала да биде дел и од Европската унија и од НАТО алијансата. Тоа е дефинитивно дел од агендата на секое патување и на сите контакти кои ги имаме. Во основа порано имавме само една забелешка практично, бидејќи етапно ги исполнуваме оние барања што усогласување на законодавството и слично што ги бара Европската унија. Името ни беше единствена пречка. Сега ни се наметна уште една пречка, а тоа ни се добрососедските односи. Не мислам дека навистина таква квалификација одразува реалноста. Кога зборуваме за добрососедски односи, најчесто ја давам дефиницијата за добрососедство значи искреност во односите. Мислам дека Република Македонија во континуитет има еден искрен и отворен однос кон сите своји соседи. Во минатото видовме дека многу често проблемот со името, односно наметнатото условување од страна на Република Грција да ја злоупотреби својата позиција како земја членка во НАТО и во ЕУ и преку тоа да ни наметне определен непринципиелен став за тоа како се чувствуваме, како треба да се викаме, ги имаше поместено критериумите во процесот на проширување. Во последниот период таквото условување беше, да речеме, зацкриено или презентирано во една паковка која добро звучи, а тоа е принципот на добрососедство. Не сметам дека треба да навлегуваме во дебата за тоа дали имаат или немаат аргументи оние кои сакаат да го наметнат тоа како претекст за неотпочнување на почетокот на преговорите, но тоа што е клучно е дека ние имаме интерес да градиме добри односи со сите наши соседи. Тоа е наш стратешки интерес. Република Македонија е исклучително отворена земја, географски се наоѓаме во средина на Балканот, имаме релативно големи трговски односи, односно нашиот извоз плюс увоз се поголеми од бруто домашниот производ. Така што природно е со сите наши соседи да градиме што е можно подобри односи. Реално мислам и дека односите, доколку ги погледнете на едно практично ниво помеѓу луѓето, помеѓу бизнисите, се навистина на едно солидно ниво. За балкански стандарди би рекол дека се далеку над она што е просек во нашиот регион. Затоа имаме интерес и онака како што го формулиравте вие, значи да се посветиме на градење на тоа добрососедство и да не дозволиме
тоа да биде искористено како претекст за поставување на определени условувања или бариери кои не се баш во духот на она што би сакале да го имаме како добри соседи. Да, но де факто имавме едно такво условување од страна на нашиот сосед Бугарија, кој што ги наметна добрососедските односи како еден од главните аргументи за нивното непопречување на нашите евроатлантски интеграции. Тоа што го имам стекнато како впечаток од комуникацијата со бугарските соговорници е дека Бугарија инсистира на тоа дека во континуитет ја поддржувала Република Македонија, дека била првата земја која ја признала Република Македонија, никогаш не го оспорувале уставното име и така натаму, и дека тоа е определен доказ за посветеноста на Република Бугарија за градење на добри соседски односи со Република Македонија. Мислам дека треба да одадеме определено признание за тој придонес и сметам дека тоа е во крајна линија во интерес на двете држави. Трендот на би рекол злоупотреба на дефиницијата за добрососедство заради вметнување на некои дополнителни условувања или попречувања е во овој последен период материјализиран преку оној вокабулар кој беше користен од бугарските представници се до последниот совет на Европската унија, каде што Бугарија очигледно застапуваше став на покажување на цврста рака кон Република Македонија и вметнување на определени условувања во методот. Генерално тоа е доста големо изненадување за сите оние партнери во Европската унија. Сите комуницираат на таа линија со Софија дека е вчудовидувачки да се користи една таква реторика и да се поставува таков, да речеме, однос во поглед на интеграциите на Република Македонија. За нас што е значајно? За нас е значајно да не дозволиме да бидеме вовлечени во било какви предизборни калкулации или говори или реторика кои се поврзани со тоа дали определена политичка гарнитура во Република Бугарија смета дека е опортуно во овој момент да се придобие некое гласачко тело, покажувајќи цврста рака, например, кон определен сосед, во случајот Република Македонија. Значајно исто така да ги вдвоиме сите оние напори кои ги правиме во изминатиот период за градење на практична соработка, бидејќи тоа е најзначајното. Како луѓето комуницираат, како се чувствуваат, дали бизнисите имаат соработка, дали го подобруваме стандардот на живење и поврзаноста во овој балкански регион. И тука мислам дека сме доста конструктивен фактор. И на тој начин не би дозволиле краткорочно да бидеме вовлечени во некој сценарио за креирање на перцепција дека Република Македонија е нечи лош сосед. Тоа генерално го имаат сватено и сите оние кои го наблюдуваат, ја наблюдуваат средината на Балканот и односите помеѓу државите, и мислам дека секој објективен наблюдувач на таа ситуација ги има симпатиите кон Република Македонија и има определена доза на неразбирање за воведување на непринципиелни условувања во целата оваа ситуација. Сметам дека постојат и странични фактори во овој процес, например, многумина во Република Грција ја користат ваквата реторика од Република Бугарија за едноставно да ја извлечат својата улога во досегашното блокирање и да речат, па добро, ние сме, знаете, конструктивна европска држава, не сме сами во процес. Би требало да се надминат некои потешкотии кои ги има таму и влегуваме во една вежба на барање на алиби. До сега 4 години поред константно Република Грција бараше некакво алиби за да не се донесе одлука која препорачуваше Европската комисија за почеток на преговорите. Фактот дека Европската комисија продолжи со нас, да има интензивен диалог, ние продолживме да испорачуваме реформи кои беа се посуштински и се позначајни. Последната година го кронисавме тоа со заклучоците од пристапниот диалог на високо ниво и сметам дека тука навистина се стесни просторот за било каква злоупотреба. Во следниот период, покрај тоа што ќе продолжиме со сите оние реформи кои ги правиме, дополнителни напори вложуваме да внесеме што е можно повеќе иницијативи за конкретна соработка и да го елиминираме
она алиби кој некој сака да го наметне дека еве сега не сме ние добри соседи, па тоа би била причина зошто повторно би ни го одложиле почетокот на формалните преговори со Европската унија. Споменавте дека во вашите практични контакти дека Македонија де факто е добар сосед на Бугарија, меѓутоа официјална Софија бара тоа и да се официализира со потпишување на договор за добрососедство. Докаде се тие работи и сметате ли дека формалното потпишување на тој договор ќе ги реши евентуалните проблеми и недоразбирања што постојат помеѓу земјите? Тоа не е нешто ново, значи во повеќе наврати имало определени обиди и предлози за потпишување на договори. Ваков тип на договори генерално се склучувале во периодот по прекинот на студената војна, односно по падот на Берлинскиот зид, или има практика да се потпишува таков тип на преговори помеѓу поранешни завојувани страни, конфронтирани држави и така натаму. Така што контекстот мислам дека во модерното доба не е најсовремен и не соодветствува најдобро на она што е, да речеме, нормална практика помеѓу земји во европски контекст. Зборувам за сегашниот контекст, многу повеќе било пракса во 90-тите години и претходно. Не сметам дека е некаква потешкотија да се потпишуваат билатерални договори. Тоа на што инсистираме е дека многу побитно од пишувањето на текстови и таков тип на гестови е тоа да биде проследено со искрен однос, со отворена соработка и со поврзување на она што е битно за граѓаните. Гранични премини, автопатишта, трговија, бизнис, инвестиции и така натаму. Во оваа фаза во која сме, има работни групи кои работат помеѓу Министерството за надворешни работи и се состануваат, веќе имале 3 состаноци, ќе следува наскоро еден 4ти состанок. Целта беше на предлог текст од страна на Република Бугарија да се одговори на соодветен начин. Ние имаме доста принципиелен однос кон тоа, она што го договараме и комуницираме со сите земји го упатуваме кон било кој од нашите соседи, а тоа е дека сакаме да имаме фер односи, на симетрична основа, со превземање на права и на обврски кои би ни помогнале да се чувствуваме по-комфортно доколку има некаков перцепиран, реален проблем или недоразбирање. Тоа е нашата основа во комуникацијата. Немаме ништо против да потпишуваме и да комуницираме. Тоа мора да биде на основа на симетрија и мора да биде на основа на взаемно почитување. За да можеме да градиме искрени односи и да создаваме клима на доверба помеѓу граѓаните. Тоа е она најзначајното. А не да создаваме клима на чувство на несигурност или на закан. Тоа отворено го комуницираме. Имав неодамна и средба со мојот бугарски колега господинот Младенов. Мислам дека се согласуваме за тоа дека можеме да си помогнеме само доколку го зголемиме нивото на доверба, а мислам дека нема никаква причина да немаме доверба помеѓу македонски и бугарски представници кога комуницираме на теми кои се однесуваат на европските интеграцијски процеси и така натаму. Тоа се истите пораки кои ги патуваме и до нашите грчки пријатели и до нашите соседи во Албанија, Косово, Србија и така натаму. Мораме да градиме еден поинаков, поевропски имидж за тоа какви односи сакаме да имаме помеѓу државите. Кога ги отстраниме, значи, еве, и со формално потпишување на овој договор за добрососедство, значи, една од пречките за нашиот влез во Европската унија, останува уште спорот за името. Тој овој месец се интензивираше. Нимиц беше во регионот, па повторно разговараше и со преговарачите во Њујорк. Докаде е спорот со името? Само еден аспект кој мислам дека е доста значаен. Нашиот пристап во комуникацијата е многу позначајно од формалниот пристап, е конкретниот пристап. Затоа и во оваа фаза најмногу иницијативи кои предлагаме се конкретни иницијативи за соработка. Она што се однесува на спорот за името. Нема многу непознаноци од аспект на тоа дека 20 години како ни е наметнат, крајно нерационален, базиран на мит дека Република Македонија како Република Македонија представува некаква закана за определен територијален интегритет во Република Грција или закана преку форма на изразен иредентизам. Нешто што денес не може да добие никаква логична аргументација.
но е ситуација која ја одразува реалноста. Нашите напори во изминатиот период најмногу беа фокусирани на ставање на аргументите кои се релевантни за нашиот спор. Ние имаме превземено редица на обврски во рамки на времената спогодба, кои ги имаме потполно исполнето, а од другата страна има наш партнер кој има превземено помал број на обврски и во кој клучната неја има исполнето, а тоа е дека нема да ги блокира интеграциите на Република Македонија во меѓународни организации и структури, каде што нашиот јужен сосед е веќе член. Да, но и покрај она пресуда што имаме во наша полза од судот во Хаг, сепак некако работите не се сменија на терен практично. Остана тоа како главна пречка за нашиот напредок понатаму во овие евроатлантски асоциации. Револуција не се случи и не очекувавме да се случи, но дефинитивно има еволуција. Во што се состои еволуцијата? После пресудата во Хаг, која е многу јасна и која вели кој ги прекршал превземените обврски, определен број на земји кои навистина го почитуваат меѓународното право, имаат превземено чекори за придвижување во вистинскиот правец, а тоа е посветување на поголема енергија за интегрирањето. Значи ја го трошат своето време и ресурси за да обезбедат дека Република Македонија е признаена онака како што треба да биде и има логичен напредок во европските интеграции. Тоа може да биде во форма на говорите на министрите за надворешни работи од бројни земји членки на Европската Унија, кои на последниот совет рекоа Република Македонија треба да ги отпочне преговорите бидејќи заслужува и ги исполнила критериумите. Тука сигурно се конфронтира со грчкиот став кој беше оној дека не, ние условуваме и нема да дозволиме да има било каков напредок бидејќи сме во позиција на сила. Има и дополнителна димензија во оваа еволуција, од тогаш, а тоа е гестот на поголем број на земји, вклучително и земји членки на Европската Унија, кои кажа дека го почитуваат меѓународното право и дека ни се обраќаат со Република Македонија во еднина. Официјализирањето на еден ваков став, последното такво официјализирање беше од страна на Унгарија, се знак дека има определен број на земји и има многу актери на меѓународно поле кои гледаат дека има една навистина неодржлива ситуација, а таа е на непочитување на меѓународното право према Република Македонија. Затоа потенцирам, навистина немаше револуција. Ние не очекувавме, но има навистина и поместување суштинско во ставовите и видувањата на оние кои не се актери во спорот за името. Би сакала пак да се навратам на преговорите. Излегоа некои написи по македонските портали, всушност оживување на еден предлог од 2010-та што го објавија грчките медиуми, тоа е дека наводно е постигнат еден договор околу името Република Вардарска Македонија или Вардарска Република Македонија, и дека сега во основа се преговара околу идентитетот и начинот на напишување на македонски јазик. Има ли воопшто поместување во конкретен договор околу нешто во преговорите? Прво се работи за чисти шпекулации. Второ, не е прв пат да се содружуваме со шпекулации. Ова е тип на проблем кој е долгорочен и природно е во таков тип на проблеми на меѓународна сцена да има бројни шпекулации кои немаат никаква врска со фактите и реалноста на теренот, туку се креирани поради потребата за создавање на некаков сензационализам или определен момент. Тоа што е значајно од аспект на процесот кој е дефиниран во рамки на резолуциите на Обединетите нации, односно времената спогодба, е дека имаме превземено обврска за одвивање на тој диалог, за надминување на разликата околу името која спротивставува првата и втората страна, тоа сме ние и нашиот јужен сосед. Во тој дел, констатацијата која имаше изнесено Меѓународниот суд на правдата беше дека ние сме ги почитуваме сите превземени обврски, вклучително и водењето на диалогот. Од страна на Република Грција во еден подлог временски период недостасуваше таа комуникација и де факто се сведуваше на барање на изговори зошто би сакале да бидат во позиција да не блокираат без да сосат никаква одговорност.
пресудата во Хаг, мислам дека има едно видливо поместување и во тој правец, односно неможност за Република Грција незабележано да продолжи со ставот на игнорирање на проблемот, недостаток на комуникација и едноставно ставање на Република Македонија во подредена позиција. Во изминатите, да речеме, неколку месеци имаше определена динамика и од страна на медијаторот господинот Нимиц, кој ги посети Скопје и Атина, кој ги повика представниците на заеднички средби. Се работи за негов напор во контекст на тоа дека човекот инволвиран во овој спор веќе 17-18 години за создавање на некаква динамика и комуникација, нешто што недостасуваше во подолг временски период. Ние имаме интерес да го решиме ова прашање, бидејќи прво е крајно ирационално, второ не носи никаква придобивка и трето е непринципиелно да бидеме ставени во позиција на заложници на една таква политика. Но тоа мора да биде согласно со демократските принципи и мора да води сметка за основните човекови права и она што е воспоставено како стандард во европски контекст и во меѓународен контекст. Тоа е она на што инсистираме. И мислам дека Република Грција нема никаков простор за злоупотреба на својата позиција за членство во НАТО и во Европската Унија врз база на некакви креирани перцепции за иредентизам во Република Македонија, кој де факто никогаш не постои. Тоа е основата. Во овој момент мислам дека шпекулации дека не знам е решено и дека не знам готово било се и така натаму не може никако поинаку да бидат дефинирани освен како чисти шпекулации. За нас е значајно да имаме диалог, да бидеме инволвирани и да не дозволиме прашањето да биде злоупотребено за блокирање на нашите европски и евроатлантски интеграцијски процеси. Во однос на овој спор има само еден релевантен фактор кој може да одлучува, а тоа е волјата на граѓаните на Република Македонија. И мислам дека тоа е еден основен демократски принцип кој не смее да биде прекршен во ниту еден контекст, вклучително ниту во контекстот на Република Македонија. Пред да направиме една кратка пауза за реклами, би сакала само да ве прашам дали го делите оптимизмот на ирскиот амбасадор кој што рече дека во наредниве неколку недели се клучни за Македонија и дека на пролет би можеле да добиеме евентуално датум за преговори. Имавме подолга дискусија со ирските представници и со министерката Крейтон која е во Даблин и сега нивниот амбасадор тука. Тоа што го слушнавме во многу наврати е дека Ирска како земја која била дел од првиот бран за проширувањето во 70-тите години на Европска Унија, навистина сака да види Република Македонија да направи исчекор во овој процес. Значи тие се искрени поддржувачи на процесот на проширување. Втората линија е не зависи се од волјата на Ирска за придвижување и сите се свесни дека Република Грција може да го употреби или злоупотреби своето членство за задржување на кредибилитетот, да го употреби или за нарушување на кредибилитетот на Европската Унија доколку продолжи да го злоупотребува тоа. Ние имаме интерес од фактот дека Европската комисија ќе направи една оценка која се надеваме дека треба да ги одрази односите на тоа колку Република Македонија придонела за добрососедство, за интегрирање и за реформирање на земјата и врз основа на таа оценка да се донесе одлука за формален почеток на преговорите со Република Македонија. Клучот останува во рацете на Република Грција која досега беше, да речеме, традиционален фактор на кочење на овој процес, но сметам дека поради ваквата ситуација, поради волјата на голем дел на земјите членки да се задржи тој кредибилитет и поради фактот што Република Грција во многу долг временски период афирмира дека 2014 за време на нејзиното претседателство сака да направи нешто навистина значајно за процесот на интегрирање на Балканот во Европската Унија, сега е моментот да покаже колку е навистина посветена во тоа. Премногу има Република Грција добиено придобивки со членството во Европската Унија, за да може да го злоупотреби во правец на декредибилизирање на процесот на европски интеграции. Се надевам дека тоа нема да го направи.
Јас ви благодарам. Продолжуваме веднаш по рекламите. Еве продолжуваме по кратката пауза за реклами. Разговараме со министерот за надворешни работи господинот Никола Поповски. Господине Поповски, минатата недела бевте во Русија. Подпишавте договор за отварање на културни центри во Москва и Скопје, но најавивте интензивирање на работата на економски план. Точно тоа беше и во фокусот. Мислам дека во услови на криза во Европа мораме да бидеме свесни дека не е таква ситуацијата во целиот свет, така што гледаме покрај нашите традиционални партнери и трговски односи кои ги имаме, да речеме во 90% со земјите од Европската унија и они од регионот, да ги прошириме можности за создавање на зголемена трговија, за привлекување на инвеститори. Во тој правец беа и презентациите кои ги правиме во подолг временски период во рамките на владиниот тим, во рамки на мојата посета на Москва. Се обидуваме да ги ангажираме или да ги привлечеме сите оние потенцијални инвеститори кои можеби досега не ја ставиле Република Македонија на својата карта за можни инвестиции и да поттикнеме што е можно поголема соработка помеѓу предпријатија од Република Македонија и фирми во странство каде што постои потенцијал, а не сме го искористиле во минатото. Азиските пазари растат додека се случува кризата во Европа. Русија има еден константен раст во економијата. Поголем број на земји на африканскиот континент бележат огромен раст. Има голем потенцијал за размена и за пласмани кои во минатото не сме можеле да ги искористиме. Токму во овој правец и одат нашите напори за поголемо анимирање на таа, да речеме, инвестициска средина во глобални рамки. Имаме видено и конкретни резултати, но ова се напори кои бараат долгорочен и континуиран ангажман. Некои од инвестициите кои денес ги гледаме да се материализираат во Република Македонија, долг временски период предходно се работело на тие инвестиции, се обедувале тие предпријатија и се создавале услови да се чувствуваат комотни и да речат да, ние би инвестирале во Република Македонија, а не на некое друго место. Во тој контекст би спомнал дека тоа е и нашиот приоритет. Во надворешната политика Република Македонија нема за примерна цел да ги и нема ни можност да ги надмине глобалните прашања. Можеме да имаме конкретен придонес преку нашето присуство во рамки на соработката со нашите сојузници, како на пример во делот на безбедноста и борбата против тероризмот со нашето учество во Авганистан, но грото на дипломатската активност е во функција на подобрување, односно создавање можности, комуникација, бизнис врски, културна промоција на државата и привлекување, да речеме, на поголемо внимание и правење, презентирање на еден подобар профил на Република Македонија во глобални рамки. Колку вие сте задоволен од резултатите на таа економска дипломатија? Рековте тоа е главниот приоритет. Јас во природа никогаш не велам дека сум задоволен и секогаш сакам да направим да постигнеме чекор повеќе од она што сме го постигнале во моментов. Мислам дека имаме зголемена динамика со неколку чекори кои ги имаме превземено во изминатата година, да речеме во рамки на нашите дипломатско-конзуларни представништва, со тоа што воведуваме методологија за следење на активностите на секој пазар, воведуваме методи за мотивирање, односно наградување на оние кои се најактивни во промовирањето на Република Македонија глобално. Но мислам дека можеме да правиме и повеќе во иднина. На тоа и работиме. Различни модели на промоција на Република Македонија преку мрежата на почесни конзули. Инструмент кој не сме го користеле доволно во минатото, кој мислам дека може им остава простор, бидејќи ние како земја не можеме целиот свет да го покриеме. Онаму каде што немаме амбасада или конзулат, можеме да имаме почесен конзул кој во некои услови може да биде и поголем промотор него кога би имале, да речеме, амбасада, а не чини ништо. Се обидуваме да ги анимираме и оние луѓе кои веќе се запознати со Република Македонија да станат наши промотори во нивната средина.
Пример, ако крупна индиска фирма е присутна на македонскиот пазар, автоматски тоа значи и определена порака за другите фирми со кои да соработува дека сме добра дестинација. Имаме повеќе проекти за афирмирање, да речеме, и поттикнување на работата во овој дел. Се обидувам исто така и што е можно повеќе да ги ангажираме оние дипломати кои се присутни во Република Македонија. Министерството за надворешни работи веќе полог временски период организира посети во различни делови од Република Македонија, презентирање на капацитети, можности и се обидуваме да ги направиме и нив на определен начин врска која би поттикнала соработка во нивните матични земји. Доколку амбасадорот на некоја земја кој престојува во Република Македонија се запознае со повеќе делови од Македонија, повеќе индустрии, повеќе можности, поголема и веројатноста дека ќе создаде некаква врска со фирма од неговата матична земја. Таа ни е логиката, во тој правец се развиваме. Стратегијата на која работиме и која ја имплементираме е да направиме што е можно по професионална, по-продорна служба, која ќе биде присутна во сите оние дипломатски кругови каде што може да има определено влијание и која ќе се фокусира на оние работи на кои најмногу можеме да влијаеме. А тоа е надвор од оние клучни наши надворешно-политички приоритети, подобра видливост, подобар профил на Република Македонија и создавање на поголеми врски во овој глобален свет. Мораме да бидеме дел од него. Ја споменавте професионалноста. Една од главните забелешки што се упатува на сметка, да речеме, на Министерството за надворешни работи е токму тоа дека во изминатите 20 години или на постојање на државава дипломатијата била повеќе партиска отколку што била професионална. Ки се менува ли тоа со оглед на тоа дека имавме и неколку дипломатски скандали поврзани со нашите амбасадори во Чешка, во Австралија? Една од клучните работи која имаме потегнато во изминатиот период е изменение на Законот за надворешни работи во делот на професионализацијата. Една од клучните принципи и би рекол заложби која имам како министер за надворешни работи е да се подигнат стандардите, да се воспостави пракса дека само најспособните, најпродорните, најкомпетентните би требало да бидат дел од дипломатската служба и би требало да се развиваат во тој правец и ним да им се овозможи да бидат ефикасни во она што треба да го работат. Логиката е дека доколку не го владеете англискиот јазик денес на едно високо ниво, доколку не знаете уште еден, два други светски јазици, доколку не сте комуникативен, имате високо ниво на образование, не можете да функционирате на еден успешен начин. Тоа не е гаранција за успех, но е основен предуслов. Од друга страна, морате да обезбедите дипломатската служба да ги има сите оние алатки кои стојат на располагање за соодветна промоција. Значи, работиме на сето она што е промотивен материјал, поврзување, комуникација со институции кои може да бидат наше огледало, да речеме, во светот, и да работиме на сите оние елементи кои се поврзани со култура, образование, комуникација или тренинг, да речеме, во други дипломатски служби од европските земји, со кои имаме воспоставено веќе доста добра соработка со голем дел од нив на ниво на дипломатски академии. Сметаме дека на тој начин мораме долгорочно да гледаме. Оние кои денес се одлучуваат да градат дипломатска кариера, идејата е да бидат помеѓу најкомпетентните и најспособните за 5, 10, 15, 20 години од сега. Сите оние кои ќе бидат на најстурените дипломатски позиции да бидат врвни луѓе кои на најдобар можен начин ќе може да ја одразуваат Република Македонија во светот и да ги привлечат сите оние од надвор да се заинтересираат за Република Македонија. Тој ни е концептот и на него работиме. Таа професионализација ја преточивте и во закон. Таа законот е во парламентот. Точно. Меѓутоа, опозицијата излезе од парламентот по настаните 24 декември. Веројатно нема да учествува во неговото гласање, но мене ме интересира повеќе како ова состојба со опозицијата влијае врз нашиот имидж надвор и колку ќе влијае врз евентуалните негативни оцени во резолуцијата што ја очекуваме во април.
наивно е да мислиме дека нема да влијае. Секој оној што гледа од надвор ја прецепира државата во целина. Ирскиот амбасадор многу елоквентно се изрази кога рече не е доволно само владата на Република Македонија да работи во правец на остварување на критериумите за европско членство. Многу е јасно дека перцепцијата од надвор не се креира само врз основа на тоа колку работи владата на таа агенда, туку се перцепира и на ниво на она колку опозицијата има капацитет да биде конструктивен актер во рамки на демократски избраните институции. Значи, тука не можеме да зборуваме дека Македонија може да има било каква придобивка, дури не можеме ни да зборуваме дека Македонија нема да изгуби од фактот дека група на пратеници не учествуваат во рамки на клучната институција за демократски диалог, а тоа е парламентот на Република Македонија. Многу значајно е тоа што со еден или друг однос ние поставуваме стандарди. Стандард во парламентарна демократија е дека вие сте избран за да учествувате во рамки на институциите и стандард е дека треба да ги почитувате тие институции. Доколку воспоставите стандард во кој ќе кажете дека доколку јас не сум тој што ги носи одлуките, тогаш не учествувам во таа институција, очигледно сликата која праќате надвор е дека не сте ги разбрале стандардите на тоа што значи парламентарна демократија. Не мислам воопшто дека како држава имаме било каков интерес да ги продлабочуваме таквите конфликти и разлики и да ги радикализираме со воинституционално дејствување. Сосем спротивно. Секој оне кој искрено сака Република Македонија да биде успешна држава, кој сака да ја види Република Македонија долгорочно да биде подобро место, поквалитетно за живење, може да придонесе само со одговорно однесување, со почитување на некои воспоставени демократски стандарди и на тој начин ја подобрува и внатрешната кохезија во рамки на земјата. Спротивното оди во прилог на тие кои сакаат да најдат изговори за да не ни овозможат да станеме дел од Европската унија и оди во прилог на сите оние на кои не им одговара Република Македонија да биде успешна приказна и мислам дека најголемата загуба е доколку таков тип на аргументи ги продуцираме ние самите како држава од внатре. Јас се надевам дека и убеден сум во тоа дека сите сме свесни за цената која ја плаќаме како држава за нечие неодговорно или несоодветно однесување. Не смееме да дозволиме да дадеме терен за да бидат искористени тие аргументи против нас, односно да се каже па да, нема функционален парламент, тоа е одлична прилика за да не има возможност да почнат преговори. Но мораме да се однесуваме одговорно. Јас сум убеден во Република Македонија имаме интелигентни луѓе, свесни луѓе, способни луѓе. Добро е таа енергија да ја користат за подобрување на целокупната клима и за унапредување на нашите перформанси на светска сцена. Многу е лошо доколку тие капацитети ги користат за деструктивно дејствување и создавање на некаква негативна клима во рамки на нашата земја, бидејќи ние го плаќаме цехот како држава. Колку дополнително ќе ги искомплицира работите, евентуалното неучество на локалните избори од страна на опозицијата, бидејќи тие веќе сериозно размислуваат на таа тема? Не би сакал да шпекулирам за тоа дали би имало или не би имало, бидејќи не мислам дека не можам да кажам точно, нити пак можам да речам дека имам кристална топка која ќе ми предскаже како ќе се носат одлуките во тој правец. Можам да кажам мој личен став, а тоа е дека од интерес на сите е повторно да воспоставиме стандарди во кои сме рекли. Полето за надпревар помеѓу определени политички опции е во форма на избори. Како резултат на тие избори се избираат луѓе кои ги носат одлуките и носат одговорност, инсистирам на делот одговорност, но таа одговорност подразбира дека мораме да действуваме институционално. Секој оној кој не го почитува тој пристап и прави директна штета на Република Македонија.
И тука не сакам да дозволиме да правим да создаваме било каква клима за внатрешни подели. Тоа е нешто што последно нам ни треба како држава. Можеме да се согласиме или да не се согласиме за некоја политика. Можеме да сметаме дека некој проект добар или не е добар. Можеме секогаш да имаме идеја за подобрување на таквиот проект. Можеме да понудиме други проекти кои сметаме дека се поконкурентни. Но не е прифатливо да кажеме добро, јас не играм. Тоа е нешто што праќа многу негативен сигнал надвор и ни прави внатрешна негативна енергија на која ќе треба после тоа да трошиме дополнителна енергија за да ја апсолвираме. Многу е лесно да излезете од институција, многу е тешко да седнете, да се изборите за поддршката на граѓаните и одговорно после тоа да ги исполните сите оние работи за кои сте се нафатиле и сте се презентирале. Јас така ја разбирам политиката. За крај би сакала само да ви поставам едно прашање кое што ги засега ги интересира граѓаните, а тоа е прашањето со визите. Последниве неколку година, две се постојано се зборува дека повторно ќе бидат вратени визите. Дури имаше една информација објавија српските медиуми дека Шведска и официјално веќе побарала враќање на визите за Србија, Македонија и Албанија, подоцна демантираа таа вест. Ме интересира до каде е работата со Моje лично убедување е дека од една страна не смееме да дозволи такво нешто да се случи, бидејќи визната либерализација е најкрупна, видлива придобивка за граѓаните на овој дел од Европа и е стандард кој не смее да го пореметиме. Можеме да одиме само во правец на тамошна либерализација на движењето на луѓето, а не да одиме чекори назад. Вториот дел е дека не смееме да ја потцениме таа закана, бидејќи потценувањето на таа закана може да створи чувство кај нашите европски партнери дека не сме заинтересирани за тоа и дека не дејствуваме за да го спречиме феноменот кој е исклучително штетен, а тоа е феномен на злоупотреба на визната либерализација. Во таа функција баш сега патува и министерката за внатрешни работи во Шведска, ќе има комуникација со своите колеги таму на ниво на сите оние мерки кои ги превземаме ние тука и исто така од пораките кои ни беа упатени. Неодамна исто така и се сретнав со мојот колега министер за надворешни работи господинот Карл Билд, во кои пораките кои ни ги упатуваат се во правец на тоа дека Шведска не е земја која сака да ја укине визната либерализација. Шведска е земја која континуирано не поддржува во процесот на европските интеграции, сакаат да се чувствуваат комотни дека и ние ги превземаме сите мерки за прекинување на злоупотребата, а ние сме одлучни во правец на дејствување, на прекинување на било каква можност за злоупотреба. Премногу е драгоцен фактот дека имаме визна либерализација за да дозволиме така лесно да биде ставен под знак на прашање поради индивидуални злоупотреби на група луѓе кои можеби во определен контекст биле манипулирани или биле ставени во таа позиција. Така што јас мислам дека не треба да бидеме загрижени дека тоа би се случило, но од друга страна не смееме никако да ја потцениме таа закана и мораме да дејствуваме континуирано без намалено внимание. Господине Поповски, јас ви благодарам за вечерашното гостување овде во Ирис телевизија. Се надевам дека по јуни повторно ќе гостувате, но овој пат ќе имаме и датум за преговори. Чест и задоволство ми е секогаш да бидам во Штип. Ви благодарам за поканата. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи, што и вечерва бевте со нас. Довидување.